Со уведувањето на оваа апликација, граѓаните и компаниите, услугите од катастарот ги добиваат кај професионалните корисници, без притоа да доаѓаат во катастарот, со што гушвите во катастарот драстично се намалија. Од 2014 година, заклучно до денес, преко електронскиот шалтер, вкупно се примени над 1,3 милиони предмети. Во последниот квартал од оваа година, скоро 60% од примените предмети во катастарот се примени по електронски пат, а стратешка цел на агенцијата е процентот на примени предмети по електронски пат да достигне 100%. Во овие две години, интензивно користење на електронскиот шалтер, на барање на професионалните корисници, се воведува многу подобрување и проширување на истиот. Денес, вие представуваме новата надградба на електронскиот шалтер, со која се овозможува професионалниот корисник по електронски пат да изврши дополнување на поднесените барања во следните случаи. Прво, кога професионалниот корисник направил техничка грешка при достава на предметот по електронски пат. Второ, кога професионалниот корисник направил технички грешки во исправите, односно документите кои се правен основ за промена во катастарот, например, технички грешки во договори, во пресуди, во наследни решенија и така натаму. Трето, кога професионалниот корисник направил технички грешки во описните податоци во геодетскиот елаборат, како и кога професионалниот корисник извршил недоволна уплата на надоместокот. Новата функционалност на електронскиот шалтер функционира на начин што при решавање на предметот службеното лице од катастарот е должно по електронски пат да го извести професионалниот корисник со точно наведување на техничките грешки во електронски поднесеното барање. Новата функционалност очекуваме да овозможи намалување на сегашните 2,3% на одбиени предмети од катастарот на под 1% одбиени предмети од страна на катастарот, намалување на трошоците на професионални корисници за поднесување на нови барања, како и изголемување на довербата и правната сигурност меѓу катастарот и професионалните корисници.